претставници на медиумите. Еве, денеска сме со добра причина во секторот за внатрешни работи во Велес, да видиме завршени активности, да промовираме една позитивна работа. Вие знаете дека најавивме дека ќе создаваме подобри услови за работа на македонската полиција, заради тоа што ако имаме подобри услови, ќе имаме и подобри резултати. Сега имаме реконструирање на овој објект, во кој што повеќе од 15 години не беше направено ништо. Комплетна промена на кровната конструкција, имаме промена на столаријата, имаме комплетно маларо-фарбарски работи внатре во објектот, фарбање на фасадата, правење нова пристапна рампа за лица со попреченост, инвалидизирани лица, и сето тоа ќе создаде еден подобар амбиент, мотив за работа на полициските службеници во Велес. Кога дојдов во Министерство за внатрешни работи, затекна многу руинирани објекти, многу лоши услови за работа, се зафативме со таа активност и еве, драго ми е што имаме денеска резултати. Сакам да ве информирам дека за 18 месеци во МВР имаме реконструирано целосно 18 објекти. За изминатите 11 години некаде околу 26 објекти биле реконструирани. Тоа покажува дека сме целосно посветени на подобрување на условите за работа на македонската полиција. Деновиве ќе промовираме уште нови објекти. За новата 2019 година имаме предвидено нови 70 милиони денари за реконструкција на објекти и тогаш веќе ќе завршиме со целосно реконструирање на сите полициски станици во Република Македонија. Ќе создадеме еднакви услови за работа, без разлика дали е во централно градско подрачје, дали се работи некаде на друго место во рурална средина. Едноставно, секој од полициските службеници да почувствува дека има подобри услови за работа, да го мотивираме уште повеќе и на тој начин да допринесеме за ефикасноста на полицијата.